Драго ми е што после толку време трчање се осмелив да го направам тој чекор, бидејќи за мене беше голем предизвик. Јас секогаш кажувам не само од физички аспект, туку и од ментален аспект, бидејќи да се помине една толку долга дистанца, не треба само физичка подготвеност, туку треба да бидете многу и ментално подготвени. Така што, навистина сум среќна што го направив тој чекор, а после него следеа уште две дополнително трки над 100 километри и мислам дека бариерата умствена ја поминав и она што следно ќе биде, мислам дека ќе бидат уште неколку трки над оваа дистанца.